Навремено започна гласањето и во казнено-поправната установа Затвор Штип. 203 затвореници имаат право на глас од 40 општини од државата. Просекот направен во 11 часот и 30 минути утринава покажува задоволителна излезност на гласачите, односно своето право на глас го оствариле 35 проценти од избирачите. Ова избирачко место има лица од 40 општини од нашата држава и според избирачкиот список, на кој што има 203 гласачи, до сега, поточно во 11:30 часот, излегле 72, а тоа претставува околу 35 проценти. Инаку, избирачкото место е отворено точно на време, во 7 часот, и излезеноста е, мислам дека е на завидно ниво и очекуваме до затварањето, поточно до 19 часот, дека излезеноста ќе биде уште поголема. Инаку на гласачките места во 14 казнено-поправни установи во државата своето гласачко право денеска може да го остварат 2147 гласачи, истакнуваат од Државната изборна комисија. Сите гласачки места во казнено-поправните установи беа отворени утрово во 7 часот.